Станарите од социјалните згради во населбата Тунел стравуваат дека ќе останат без сопствен дом. Од јавното предпријатие за стамбени деловен простор веќе ги добиле решенијата кои предвидуваат станарите да одлучат за еден месец дали ќе ги откупуваат становите во кои живеат, а за кои досега плаќаа кирија, но и да ги платат за останатите кирии. Цените според пресметките, велат овие луѓе, без или со минимални примања, родители на деца со инвалидитет, самохрани родители, се превисоки за нив. Не можем ни да си го платиме ни киријата. Имам за останите сметки и за тие сметки, ја не можам никако. И вика надбор до 2 месеца ќе би избркаме. Имате ли каде на друго место да живеете? Немаме. Нема. Ќе останете на улица? Ќе станеме на улица. Ја и му кажа и на директор. Вика, таа работа не е моја. Дали ќе останете, дали не. Знаевме дека може ќе бидат социјални станови, они беа, јас сум самохран родител на 4 деца и ги земав како самохран родител. Не очекував дека ќе има изфрлања, дека сега јас работев до некое време, али после останав дома и немав услови од каде да плаќам. И сега очекувам дека нема да испаднам од овие. И не испаѓам, јас кажувам пред јавноста дека нема да испаднам. Според станарите, во понудата на предпријатието има можност за откуп на становите по цена од речиси 600 евра за квадрат или да плаќаат кирија која е значително повисока од досегашната. Реагираат и на тоа што становите се водат дека се на главна улица Благој Ѓорев, што ги сортира во прва категорија, а сметките за комуналии им стигнуваат на сосема друга адреса по која истите би биле во трета категорија. Станарите бараат итна средба со ресорниот министер, која очекуваат да се случи следната недела. Нашите барања се становите да бидат на откуп од 30 до 40 години, од 200 до 250 евра квадратен метар и станарината да не влезе у откупот на становите. Без 30% учество, како што бараат у извештајот што ми е даден. И другите барања ќе му ги доставиме на Министерот за транспорт и врски. Сакате ли да си ги купите становите? Ќе можете ли? Сакаме, ама не може. Не може. Многу се високи. Најфино, најдобро е да останеме како кирачи, ама киријата да не влезе во откуп на станот. Некојаш може да ќе можеме. Станарите стравуваат дека ако надлежните не ги прифатат нивните барања, ќе се најдат во безизлезна ситуација, но се надеваат дека средбата и разговорите ќе завршат позитивно. Вкупно 144 семејства пред 7 години се вселија во државните станови наменети за луѓе со ниски примања.